Доказниот материјал упатува на основано сомнение дека во месец октомври 2011 година осомничените, искористувајќи ги своите овластувања како одговорни лица, претседатели на политички партии ДУИ и ВМРО-ДПМНЕ, свесни дека поради нивните дејствија ќе настапи штетна последица, се согласиле со нејзиното настапување и ја злоупотребиле функцијата и нанеле значителна штета на буџетот на Република Македонија во износ од 175 милиони 123 909 денари. Втората истрага која денеска се отвара, а која се води под името Моќник, е поради основано сомнение дека под влијание на во тој период исклучително моќен пратеник во Република Македонија, багателно се распродава имотот на државата и општински имот на негови блиски луѓе преку преземање на измамнички дејствија спрема советници од една општина. Наведеното продолжило со преземање на понатамошни криминални дејствија од страна на осомничениот пратеник и негови извршители, послушници, во еден државен орган, за да се одмазди на луѓето за кои што смета дека му се мешаат во неговите интереси и во интересите на неговото поблиско семејство. Трета истрага. Актор. Се отвара поради основано сомнение дека е сторено кривично дело во постапка за јавна набавка за избор на најповолен понудувач за градење на автопатот Демир Капија – Смоквица. Дополнително, оваа истрага се отвара и поради основано сомнение за перење на пари кои фирмата, добитник на тендерот, ги добила со злоупотреба во постапката за јавна набавка.